Собраниската говорница на која треба да се дискутира за членовите на Комисијата за избори и именувања се претвори во партиска. Правото на процедурални забелешки, пратениците од СДСМ и ВМРО-ДПМН го користат за меѓусебни препокувања, па така едните обвинуваат за криминал, другите за продавање на државните интереси. ВМРО-ДПМН е седми ден смета дека треба да се дискутира за платформата, примената на јазикот и се друго договорено од платформата од Тирана. СДСМ пак обвинува дека намерно се одолговлекува седницата со цел да се прикријат криминалите. Комисијата предлага функционери за вршење на јавни функции, председатели на собрание, одлучува за финансиски надомести, одлучува за конституирање на постојаните работни тела на собранието, кои што упорно од оваа дебата се попречуваат за да не почнат да функционираат. А во тоа време, а за тоа време, извршната власт во оставка, нели, во техничко работење, е надвор од секаков надзор и контрола. Значи, од 184, повеќе од 90 процедурални забелешки се од пратениците на СДСМ, и сега добиваме забелешка дека не треба да има многу процедурални, и сега добиваме забелешка дека одеднаш премногу процедурални забелешки се кажуваат и дека ајте да го скратиме времето. А кога предходно со процедурални забелешки, со часови, часови, часови и со денови се кочеше работата на овој парламент, тогаш никому ништо. И тоа не зборуваме за период пред 5 години, 7 години, 2 години, зборуваме за минатата недела. Спикерот во заминување Велјановски неколку пати апелираше до пратениците да се откажат од бараниот процедурален збор и да се вратат на дискусијата за точките од дневниот ред, за која пак пријавени се сите пратеници од ВМРО-ДПМН. СДСМ го повика Велјановски да стане од председателското столче, бидејќи немал капацитет да ја води седницата. Побараа од спикерот на гласање да го стави барањето, седницата да продолжи и по 18 часот, односно нон-стоп. ВМРО-ДПМН нема да се откаже од политичките забелешки, велат пратениците на партијата, бидејќи народот треба да знае за договорот меѓу Заев и подписниците на тиранската платформа. Во собраниската сала речи си да нема пратеници од ДУИ и БЕСА. Од малкуте присутни пратеници од албанскиот блок се јави Весел Мемети од Алијанса, кој им порача на колегите дека кај албанците нема да најдат партнер за дестабилизација на државата.